2016-2017 учебна година, средните училишта во Скопје останаа попразни за околу 2000 ученици. Секоја учебна година се намалува бројот на запишани ученици во средните училишта. На пример, во учебната 2007-2008 година, во средните училишта во Скопје биле запишани 6471 ученик. Денес оваа бројка е 4804. Овие тенденции за намалување на бројот на запишани средношколци, за жал, не се само одлика на главниот град, туку тоа се случува насекаде низ државата. Погубните политики на Никола Груевски ги натераа младите да ја напуштат Македонија. Младите не сакаат да живеат како робови на фамилијата на власт. Ние сите, овие генерации, денеска ја имаат историската одговорност да го прекинеме трендот на иселувањата, на одвојувањата на децата од родители, на одлевање на интелигентни и млади луѓе по странство. Ќе обезбедиме животен стандард кој што на семејствата ќе им обезбедат да ги образуваат своите деца во Македонија. Ќе обезбедиме услови за започнување на бизнис на младите. Ќе обезбедиме и младинска гаранција, која што на сите оние кои што ќе завршат со образованието, ќе им гарантира работно место, пракса или доквалификација.